Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. А добро го слушнав судијата Михов што зборуваше и не знам, секој си имаме свој став околу прашањата нели на за состојбите во правосудството какви се. Дефинитивно сите ќе се согласиме дека или поголемиот дел ќе се согласиме дека состојбите не се како што би требало да бидат. И прашањето повеќе дали се движиме па барем во некоја насока на подобрување или стагнираме или се уназадуваме. Така да навистина ќе има доволно простор за ели најразлични ставови, коментирања, размисли и тоа. Вака да ве прашам, вие сте адвокат. Има едно впечаток, перцепција, тој збор како антикорупционер ви е доста познат, дека не е како во филмовите, успешен адвокат, ги владее законите, има добар израз, добар настап, знае да глуми за да убедува порота, кај нас и поинако системот, меѓутоа и тоа треба да врши работа, дека не се успешни кај нас тие адвокати од тој формат, туку најуспешни адвокати се оние кои што имаат најдобри линкови со судиите, кои што знаат да ја поврзат работата, знаат да ги поврзат странките и оние кои што одлучуваат, кои што ја делат правдата и кои што знаат да ги договорат добро тарифите. Не може да не се сложам со вас до некаде. Навистина има и успешни адвокати кои сепак својот учинок го реализирале врз основа на принципи коректно однесување и со колеги и во судница и така натака. Меѓутоа, да, присутно и тоа за кое говорите, она што би рекле повеќе менаџирање со предметите и тоа менаџирање навистина не може да оди соло самиот адвокат, туку тоа е линк адвокат, судија, обвинител, вештак, сите оние актери, учесници кои се во постапката. Оттаму необходно е навистина јакнење на професионалните капацитети и на судиите, и на обвинителите, и на вештаците, а тоа јакнење не може да дојде само по себе, доколку не постојат контролни механизми во целиот тој процес. Значи, секоја од фелите за кои говориме, дали е тоа судство, обвинителство, па ако сакат и адвокатска комора, комора на вештаци и слично, мора да имат механизми кои ќе ги следат, кои ќе следат работата на правосудните актери. Малиновски, за една ситуација и со историјата тоа го чепнавме, како може да биде лош за судија, разрешење или за обвинител, а да биде после тоа добар за адвокат? Има ли тука некој ограничување? Или тоа треба адвокатската комора? Ако некој е погрешил како судија, му се дозволува без проблем после тоа пак да работи во делењето на правдата, во бранењето на странки, иако предходно се покажал како лош. Знаете, имате добри, помалку добри, овие вие што ги велите лоши и во рамките на судиите, и во обвинителите, и во адвокатурата. Сега спецификата е во тоа што кај судиите постои механизам, нели, судски совет кој на дневна основа треба да следи работата на судиите. Во адвокатурата малку е тоа по слободно или помалку така во функција. Од друга страна, адвокатурата е отворена професија. Нема лимити во смисла на број, во смисла на нели, треба да бидат исполнети, се разбира, критериуми и некои, меѓутоа нема ограничување на бројката колку може да биде и да, има ситуација да суди и обвинители кои од разни причини ги напуштиле своите позиции, дали биле разрешени или не знам, од други причини, и доаѓаат во адвокатурата. Меѓутоа, знаете, на долги стази, што би рекол, секој ќе го покаже и својот квалитет или неквалитет и оној што се однесувал некоректно или непрофесионално како судија,
верувам дека со истите манири ќе се однесува и како адвокат или некоја друга професија. Значи, професионалноста е необходна да биде запазена во сите околу сегменти. Антикорупцијските елементи. Вие кога бевте, постојано се зборува за тоа потекло на имот, утврдување. Сега мислам дека една методологија веќе е подготвена од страна на овој состав на антикорупцијската комисија. Се зборува за ветингот. Ќе го реши ли тоа проблемот или дополнително ќе го усложни? Ако нема цврста процедура и цврста методологија, и Саши Димовски зборуваше за тоа, ако се опфатат само 5-6 месеци, значи битен е и периодот, колку наназад се оди, за да се преиспита тоа потекло на имотот на судиите, на обвинителите, тоаш би било проблематично. Ако не се расшири таа приказка и на поширок дел од семејството, каде што можат да бидат префрлени на различни имоти, па тука може да биде проблем и докажување или неможност да се докаже трошењето на луксус по други линии кои што се тешко докажливи, кои што не може да му се следи цело време навиката на трошење на одреден судија, кај оди, што оди, како оди, тоа веќе е истрага од повисок тип. Животен стил е тоа, да. Знаете, прашањето на ветинг е така, се актуализираше во последниот период. Личен мој став е така, не е многу, ја не сум премногу приврзаник на ветингот, особено не на ветингот онака како што беше спроведен во Албанија и ефектите кои таму се постигна. Значи, ова од причина што вие ако имате систем кој не може да обезбеди перманентно контрола и одредено ниво на функционирање на судството, како ќе го изведете и ветингот? Значи, вие апсолутно по таа логика немате ни капацитет да создадете тело кое ќе спроведе еден така робусен процес на проверка како што е ветингот и со кој сите ќе се сложиме на крајот на денот дека било направено. Видете, ја ветингот од прилика го поистоветувам или аналогија правам со лустрацијата. Што се случи со лустрацијата? Тоа е еден вид на лустрација, но во рамките на судството и по некои други принципи. Од таму такви, како да кажам, нема скратени патчиња во решавање на проблемите во судството. Мора да се работи макотрпно и секојдневно. Кампањата не е начин за средување на состојбите. Од таму, ако го разглобиме ветингот како процес, таму имате еден сегмент кој главното тежиште е во испитување на имотната состојба на судиите или правосудните органи. За тоа да се спроведе, нас не ни треба посебен закон или посебни тела. Имаме антикорупцијска комисија на која треба да се овозможат услови, ама вистински услови, за да може да го направи тој процес. Бидејќи сега ние ја прозвана е антикорупцијска да се занимава со имотната состојба на судиите, се прави и методологија кои ќе бидат опфатени во првиот бран. Меѓутоа, никој не поставува прашање дали комисијата има објективни ресурси тоа да го спроведе. Зашто говорам? Значи, за да вие извршите проверка на имотна состојба на толкава бројка на суди, вие треба да имате ефикасни механизми од техника, информатика, поврзаност со институции кои нема да се гушат. Ние имаме ситуација пред, не знам, минатата година или кога беше комисијата рече дека ќе ги провери некои 5-6 судии кои беа на листата на State Department-от. Ја се сомневам дека е тоа завршено. Пазете, збориме за 5 судии и ако за 5 судии ни требало една година и не е докрај завршено, значи за 500 судии ќе ни требат 100 години. Значи, сега малку карикирам, меѓутоа, сакам да укажам дека е необходно за да тоа се направи, не треба само да се, нели, да се искажува, да се исфрлат пароли или слично, треба да се сработи, да им се овозможи услови, да им се овозможат услови на комисијата да може тоа да го
da ga napravi. Вториот сегмент од ветингот е испитување на перформансите или квалитетот на судските функции, на судската функција. Тоа исто така е работа на судскиот совет, кој на вистина сега, откако имаме донесено нов закон за судски совет, прочешлан е и протресен е и законот за судови, значи создадена е платформа нормативна да може тоа да го направи, меѓутоа исто таму треба да се постави прашање на капацитет, воспоставување на систем и едноставно да почнеме да се движиме во позитивна насока. На вас лично како адвокат, не мора судија, меѓутоа некој пратеник, посредник, дали ви побарал некоја пара за некој предмет или услуга? Преку мене? Дара за некој предмет, за некоја странка. Сега не знам дали побарал кај некој судија или кај некој адвокат, меѓутоа... Не ме разбирате, значи дали некој посредник, не судија, за некој предмет побарал нешто, за да поминете полесно. Зборувам за предмет што сте го застапувале вие или странка. Знаете, може би изгледа чудно и особено чудно во ваква средина во која живееме, меѓутоа кај мене таква иницијатива или таква понуда, повеќе од 30 години работам, не се случило да се понуди. Веројатно и самите странки или актери знаат дека јас не можам, не функционирам во тој мод, разбирате. Така да, отприлика се знае кои се каналите, како, преку кои може да се протне некоја таква работа. Меѓутоа, токму затоа велам дека извонредно значајно е следењето на работата на судиите. Следењето на работата на судиите на дневна основа. Вие не мора да има криминално однесување, она највулгарно примање подкуп, дамање подкуп или слично, што навистина е присутно и мора и тоа да се санкционира. Меѓутоа треба да доволно е само да се следи квалитетот на судските одлуки, бидејќи и тука имаме проблем кој го девалвира ја девалвира професијата и довербата на странките во правосудството. Имате обврски да го завршуваме овој разговор. Короната направи тектонски поместувања, пореметувања, барем додека не се открие вакцина, па може би и после тоа се ќе биде поразлично. Така ќе биде и во судството. Веќе почнуваат онлайн судија. Мислам дека и во Македонија Кавадарци судијата Нанев го направи првото такво судење. Што ќе се промени? Што се случува? Што ќе се случува во светот? Или сите се збунети? Дали ќе имаме нови судници? За да се овозможи дистанцирање? Дали ќе мора сите маски да носат? Па пред судница со дезинфекциони средства ќе не испрскаат ако одиме во суд и новинари и странки? Па тука има притворски предмети, комуникација на адвокати со притвореници, влегување во тие истражни затвори. Што ќе се случува според вас? Дали вие функционирате сега како адвокат во ова време? Знаете, кога говориме за короната, веројатно тоа е прашање на кое никој не може да ви даде екзактен одговор како ќе се одвиваат работите во иднина. Факт е дека сега во моментот судството или правосудството е комплетно во застој, граѓанските предмети воопшто не се ни работат, освен каде што има барање за привремени мерки. Од кривичните исто така следите, гледате дека таму е редуцирано максимално, освен притворски кои се необходно да се завршуваат и да не смеат да застанат, се друго е оставено во лер, што се вели. Не знам како ќе одвија сега во моментов, нормално, како што во сите институции функционира засилена внимателност, дезинфицирање при влез. Не знам како ќе биде понатаму, веројатно ќе се предвидат некои мерки, нели, во согласност со препораките на здравствените органи.
Definitivno ova koronava napravi dopunitelen udar na, na sudskite postapki koji takabeja spori i zaglaveni mnogu od njih. Svega znate koji će zastane, koji će se odložat na neodredeno, koji će zastane sistem od mnogu teško se pridvižuje, ono je treba ono je zamajec da, da trgne i na vistina teško će odi so pravorazdavanje to v naredni period i će imati golem zastoj. Znate, vi imate, imame problem so predmetite koji se vo tek. A koliko tek ima predmeti koji isto tako strankite ima potreba da aplicirati pred sudovite, a sve vo nekoja nedumica da li se ga da podnese, da li ponatamo. Tako da ova kako vo site sferi ostanati na, na življenje, to mislim deka seriozno će se odrazi vo, vo funkcioniranje na pravosudstvoto. To ni na kraju se pošegoja, može bi koronata će vlije pozitivno vo borbata protiv korupcijata. Тоа социјално дистанцирање, тоа избегнување на контакти, може би ќе спречи и давање пари. Вела дека и од парите може да се пренесе вирусот. Така да ќе ги намали контактите и ќе нема кој ќе се плашат. Или па стравот од короната е помал од мерекот за парите. Знаете, кога говориме за висока корупција, таа не секогаш оди директно така, што се вели рака на рака, така да таа оди со таа социјална дистанца функционира и во таков амбиент. Аха, така они да... се инвентивни, креативни, покрети. Да. Благодарам, Драган Малиновски, поранешен член на Антикорупцијската комисија, адвокат. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.